на 732 барања, дури 40% фондацијата ги обжали овие барања. Тоа значи дека, односно половината ги обжали поради молчење на институциите, а половина поради тоа што не сме задоволни од добиениот одговор од страна на имателите, односно не ни го оствариле пристапот до информации. Напоменав и на почетокот дека разликата помеѓу централната и локалната власт е видлива оваа година, заради тоа што на наше изненадување локалната власт оваа година е позатворена во пристапот до информации од централната власт. Она што комисијата во 2011 го констатира во сопствениот извештај, а тоа е дека поради недостаток на финансиски средства не спровела доволно обуки во општините, е само потврда на она што јас ви го кажав на самиот почеток, а тоа е дека општините оваа година се, за жал, најзатворените институции од нашето истражување, односно 50% ви реков ви игнорираат. Може би тоа да е, ете, гледате, причина и последица, не се доволно едуцирани, комисијата нема доволно средства да ги едуцира и од друга страна тие не знаат дека вашето законско право со ова ви го ограничуваат и ве доведуваат во ситуација да не си го остварите правото за пристап до информации.